Да, се враќаме во студиото, како што најавив, тука сме со доктор Златко Кузманов од Центарот за интегрирана безбедност. Добро познат на нашата и на македонската публика. Господине Кузманов, добре дојдовте во Студио 10. Благодарам за поканата и ќе ми биде задоволство да поразговараме. Често ги анализираме геополитичките случувања. Се разбира дека сѐ е ориентирано во последните години околу војната во Украина. Таа предизвикува, гледаме, потреси ширум целиот свет, рефлексиите на оваа војна се огромни. Па, многумина ја споредуваа на некој начин и со Трета светска војна, бидејќи се вклучени големите сили во неа, прокси војна преку која војуваат сите. Вчера имавме еден разговор помеѓу американскиот претседател Трамп и рускиот претседател Путин. Тој разговор би требало некако да ја пробуди надежта дека можеби се приближуваме кон крајот на војната, кон некакви суштински преговори. Па еве, за почеток, како гледате вие на ова, дали е тоа така? Па еве, јас би започнал малку поинаку, бидејќи рековме, ќе анализираме и општо и безбедносната состојба, дадеме еден осврт на безбедносната состојба во светот. Ние последната анализа што имавме пред околу месец дена, зборувавме пред се тогаш за зајакнување на европската одбрана, али сега гледаме дека светот навистина се соочува со одредени безбедносни ризици, и како што изјавува претседателката на Европската комисија, вели, живееме во турбулентни времиња, па затоа мора да се вооружува и ревооружува Европа. Али ако ги сублимираме во една реченица, само да ставиме, да доловиме една слика за безбедност на светот, јас би рекол вака: гледаме дека непријателството, трајното или замрзнато непријателство и војна помеѓу Индија и Пакистан повремено ескалира и имавме еден краток вооружен конфликт во тој дел на светот, и што е секогаш потенцијално жариште. Гледаме ова што го велите вие, војната меѓу Русија и Украина и обидите за потпочнување на преговори, прекин на пријателствата сѐ уште немаат разврска. Ситуацијата во Газа, гледаме дека Израел продолжува со војни методи и средства за целосно подчинување на Газа. Гледам од друга страна, Европа донесе одлуки и се движи кон забрзано ревооружување и зајакнување на одбраната на безбедноста, а за Балканот би рекол стандардно, ништо ново, безбедноста е оптеретена постојано со тие статусни, национални или историски прашања. Па така, тоа би бил еден сублимат, вака, мој за безбедносната состојба во светот. Сега, кога збориме за ова Значи, прашање, можеме да кажеме дека ништо не е сменето, всушност. Па, да, значи, постојат ризици, ризиците постојат и, како што вели претседателска, навистина живееме во турбулентни времиња. Ова, кога зборуваме за руско-украинската војна и обидите пред се на американската администрација да дојде до прекин за огнот, еве го имавме тоа вчера и тој повторно тој разговор меѓу претседателот Трамп и претседателот Путин, да се убеди практично претседателот Путин да започнат преговори без условување, бидејќи тоа е основното. Украина, гледаме дека Украина под влијание на САД и на европските држави прифати да отпочне со преговори без условувања. И сега е еден од проблемите што Русија или Путин поставува одредени услови за прекин на насилствата и отпочнување на преговорите. Па знаеме дека пред месец дена практично американската администрација излезе со еден нацрт договор, рамка за отпочнување, за прекин на непријателствата и отпочнување на преговорите, или го нарекуваат таа рамка од 22 точки или прашања. Ние видовме минатите месец дена дека практично по некои од тие точки и прашања беа коментирани во јавноста и од двете засегнати страни, некои ги отфрлуваа, некои прашања, некои не, зависи дали им одговараат, бидејќи од тие 22 точки што ги понуди американската страна и се презентирани во Москва и во Киев и во водечките европски држави, во овој минатиот месец дена, дел се прифатливи за нив, дел тешко прифатливи и затоа оди и споро ова донесување на некоја одлука за прекин на непријателствата. Па тие 22 точки што ги понуди американската страна, јас ги поделил неколку области. Тие ги опфаќаат областа на траен прекин на непријателствата на војната, второто е давање безбедносни гаранции за Украина, третата област е за територијата, прашањето околу територијата и четвртата област е околу економијата. И тука има од тие 22 точки практично кои се поинтересни, еве, заради времето може да кажеме, значи околу првата точка инсистираат американската страна и Европа да започне, веднаш да започне прекин на насилството и да отпочнат преговори, без условување. Тоа веќе гледаме дека украинската страна го прифати, сега се инсистира и овој разговор вчера што беше меѓу Трамп и Путин, се инсистира и Русија тоа да го прифати. И каде што се нуди 30-дневен прекин на непријател. Еве, само за контекст, бидејќи сме кај премирието, ова е од утрово изјава на Димитри Песков, портпаролот на Кремљ, кај што вели вака: процесот на усогласување на текстот за меморандум за мир и прекин на огнот ќе биде заплеткан за Москва и за Киев и не може да има фиксен рок. Нема рокови, ниту може да има. Јасно е дека сите сакаат ова да се заврши што е можно побрзо, но се разбира, ѓаволот е во деталите. Ова ви го кажувам бидејќи ова е најнова информација од утро. Толку знам, значи тоа е тоа. Пак барање да се прави некој меморандум, да се разговара за тие 22 точки, бидејќи не се целосно прифатливи за руската страна и сега се бара, и Западот инсистира, ајде да почнеме да разговараме за овој, да прогласиме прекин на огнот 30 дена, да почнеме да разговараме за овои прашања, дел од тие се прифатливи за двете страни, ајде да разговараме за оние што не се прифатливи, дали нешто може тука да се промени или ќе се согласат на крај за тоа. Значи, кога велиме за првата област, траен прекин на непријателствата и тука се бара, значи, навистина да настане прекин на огнот и да има 30-дневен прекин на огнот, да започнат преговорите, да се вклучат трети страни кои ќе го контролираат тоа примирје и со помош на Соединетите Американски Држави, понатаму да се прогласи демилитаризирана тампон зона од 30 километри на постојната линија на разграничување, додека завршат разговорите. Тоа е во делот на исто така и, нели, ова размена што започна, размена на сите заробеници и да се вратат тие киднапирани деца од Украина. Тоа се тие првите неколку точки во тој дел за траен прекин на огнот. Во тој вториот дел за безбедносните гаранции за Украина, бидејќи она инсистира на тоа, тука во тој предлог од Соединетите Американски Држави се предлага да Украина, практично безбедноста на Украина ја гарантираат европските држави и други држави што ќе се вклучат. Нели, тука се иземаат Соединетите Американски Држави од тоа. Следно, се кажува дека треба да Украина, за жал што не одговара, на Украина, вели, Соединетите Американски Држави нема да ја поддржат кандидатурата на Украина за во НАТО, тоа е во делот на тие безбедносни гаранции. Овај, и следно, ќе се воспостави таа заедничка некоја комисија за координација за надгледување на тоа прекинот на огнот на таа линија на разграничување. Кај делот на територијата, кога збориме за територијата, тука се малце понеповолни работите за Украина. Велат, предлогот на САД содржи, вели, дека Соединетите Американски Држави ќе де факто, таму вели де јуре за Крим, де јуре, значи тоа е изгубена работа, завршена работа, бидејќи почнато пред 2014 година, контролата на Русија де јуре ја признаваат врз Крим, а де факто практичната состојба, конкретна состојба за овие останатите четири области, да кажеме. Значи, тоа би било, доколку дојдеме до тој момент, нели, доколку Америка и официјално го признае Крим како дел од руска територија, всушност Америка ќе биде прва држава во светот што го направила тоа. Освен, ми се чини дека тоа го направи Сирија, можеби, некои такви држави. Инаку, дури најголемите руски сојузници како Кина и Иран го немаат признаено Крим. Па тоа ќе видиме како ќе оди дипломатски, само сега у договорот стои, ќе го признаваат, а како ќе оди со дипломатски или политички одлуки, тоа е друга работа, али едноставно велат тоа е завршена работа, ете тие го контролираат и тоа тука нема што да мењаме. Во другите четири области, значи Луганск, Донецк, Запорожје и Херсон, тука веќе велат де факто, затоа велат де факто, односно фактичката состојба. Тоа што го контролираат, па тоа ќе продолжат да го контролираат, али не се спомнува, нели, признавање или така присвојување, него ќе имаат контрола на таа територија. И тоа секако, нели, не им одговара на украинската страна. Ова делот на, тоа е во делот на територијата, во делот на економијата, нели, тука. Но тука, само уште еднаш се задржиме, но тука ми се чини дека е главната точка на сопнување помеѓу Русија и Украина, бидејќи Русија инсистира Украина да ги признае тие територии како руски и да се повлече од делот кои не се окупирани од русите. Така. Што Зеленски и вчера ми се чини тоа го кажа истото, дека тоа е па за Украина црвена линија, дека тоа никогаш нема да го направат. А ми се чини дека украинците се на некој начин помирени со тоа дека нема да ги контролираат тие територии, бидејќи Зеленски неколку пати изјавуваше дека се свесни дека војно не може да ги вратат, дека Крим не може да го вратат војно, дека не се доволно сили, што на некој начин мислам дека изврши една психолошка припрема на своето население, дека нема веќе да ги контролираат тие територии. Така, тоа мислев да го кажам на крај, да ги наброевме сите, после ќе кажевме кои се црвените линии, практично тешко ќе оди преговарањето за тоа. Значи, едно од тие што го спомнавте вие ќе биде таа црвените линии, али сега кога рековме во делот на економијата, тука се вели дека, нели, овој што се потпиша договор за економска соработка меѓу САД и Украина и за користење на тие ретките минерали, тоа е веќе потпишано. Следно се нуди тука економска соработка на Соединетите Американски Држави за јакнување соработката со Русија. Он тука во тој економските мерки вели дека Соединетите Американски Држави ќе ги укинат санкциите од 2014 година кои ги воведоа кон Русија. Следно, тука е наведено и користењето, контролата, заедничката контрола на нуклеарната електрана Запорожје, каде што ќе се врати под контрола на украинска, али под надзор и управување на Соединетите Американски Држави и двете страни да може да ја користат струјата. И има уште едно тука прашање на тој економскиот дел, да, Украина мора, може слободно да ги користи премините на реката Днепар, бидејќи тоа ќе биде некоја вештачка граница тука близу на таа линија на разграничување, да има слободен премин преку реката Днепар. И има еден момент доле во заливот, Днепарскиот залив, меѓу Одеса и Херсон, има еден теснец, еден дел од копното, каде што се враќа на украинска, под украинска контрола, бидејќи преку тој теснец практично се контролира влезот во Днепарскиот залив кон Херсон и тој би се вратил на Украина, секој што сега го контролира Русија. Тоа е за територија, за економијата, и тие се, значи, рековме за територијата, тие се четири-пет области кои се опфатени. Сега, кога ги гледаме тие 22-три точки, тука гледаме дека има неколку, јас би детектирал по три-четири жешки линии или точки кои ќе бидат тешко за проголтување на едната и другата страна. Кои се всушност најспорни. Спорни и за кои они ќе преговараат, и сега затоа и се преговорите, овие велат, дај започнете, направите прекин на огнот, па и ќе разговараме и за тие работи, а од руска страна е другата интенција, не додека овие не ги решиме, па не сакаме и да направиме и прекин на огнот. Тука е сега кршењето и ова таквото соопштение од Кремљ. Значи, да, кои се тие жешки линии практично за жешки линии, жешки точки за руската страна. Таму се вели дека во Украина ќе влезат трети европски сили да гарантира за безбедност, што Русија се спротивставува да влезат европски сили. Следно се вели дека ќе нема ограничување за големината на украинските сили. И тоа исто така не им одговара на руската страна. Следно се вели таму дека дел од ова окупираната Харкивска област треба да ја вратат, а за возврат па русите, украинците треба да излезат од Курската област. Тоа е една од жешките страни или неповолната, треба да ја вратат русите окупираниот дел од Харкивската област. Следно, може би поспецифичното, вели во оној економскиот дел, вели дека Русија, Украина ќе биде обновена, али со средства, замрзнати финансиски средства на руските финансиски средства и Русија треба да надокнади репарацијата, претрпената штета на Украина треба да ја надокнади Русија. Тоа е во делот и тоа не знам како ќе го прифати Русија, оно и пред неколку дена има и соопштение руската страна дека тоа не го прифаќаат, али тоа стои во економските мерки. Тоа се војни репарации, да. Тоа се во економските мерки четири, кои се, мислам, четири жешки линии за Русија. Од друга страна, неприфатливи, тешко прифатливи точки за украинската страна би биле практично првото, нели, противењето на САД да поддржи кандидатурата за нивна кандидатура во НАТО, што они тешко тоа го прифаќаат, и сите овие три точки кои се однесуваат на губењето на територијата, и на Крим, и на Луганск, и на Донецк, и на Запорожје, и на Херсон. Тие се прашања кои што ќе бидат тешко проголтливи за украинска страна. И тука ќе се водат сега копијата. Јас мислам дека сепак под притисокот и на Соединетите Американски Држави и Европа, Русија ќе сепак ќе прифати неусловување на прекин на огнот, да се прогласи на вистина едно 30-дневно прекинување на огнот и непријателствата, да застанат борбените дејства и да почнат да разговарат за овие 22 точки. Зошто, господине Козманов, Русија се противи на безусловен прекин на огнот? Зошто е тоа неприфатливо за Москва? Па неприфатливо, затоа што, видете сега, ако ги гледаме овие 22 точки, и ова што е поповолно за руска страна, што е поповолно за украинска, ќе видиме дека голем дел практично тие отстапуваат од прокламираните цели на руска и на Путин од она кога започна специјалната операција, практично не ги реализира голем дел од оние цели кои мислеа дека ќе ги реализираат од почетокот на специјалната операција. И сега вие треба да направите излекување од таква ситуација, ако прифатите прекин на огнот и преговори, треба и да дадете оправдување пред својата јавност и во нивниот парламент утре кога ќе се тие верифицира договори, чекајте, вие ветивте нешто, кажавте кои беа почетните цели, што остваривме од тие цели. Кога ќе направите анализа дека можеби ни пола од тие цели не сте ги реализирали и во ограничена форма, веќе тука се доведува прашањето и на одговорност и на оправдување пред сопствените бирачи и така натаму. Мислам дека е тоа главниот проблем на Путин и на власта во Москва, бидејќи голем дел од тие цели не се реализирани. И тука е, а он на некој начин, гледате сега и одолговлекување, они се чувствуваат да се некоја поповолна позиција на бојното поле, па може да направат уште некој исчекор, али сето тоа оди постепено, како што кажуваат и другите аналитичари, постепено се освојат територијата, значи нема некои нагли борбени дејства или офанзиви кај што може да направите превласт. Тука е главниот проблем. Не ги реализирате сите цели и сега треба тоа да најдете оправдување за сето тоа и да влезете во преговори. Со други зборови, доколку се прогласи навистина примирие, доколку прекинат борбите, некако ќе слегне прашината, ќе слегне димната завеса и ќе почнат работите да се гледаат малку појасно, што би можело да биде проблем за Путин. Па да, кога ќе запрат борбените дејства, ако прогласите вие тоа единиците, системите и така натаму и почнат преговори, веројатно и што и целта е после многу потешко е да ви пак да ги активирате борбените системи, единиците, прераспоредување, мотивација и така натаму, а тоа е целта сега и на Соединетите Американски Држави да практично се оди во таа насока и да навистина дојде до прекин на пријателство. Војната машинерија да застане малку. Да, да. Имавме, добро, отприлика тоа е, ќе видиме за Украина што ќе се случува сега, следните чекори. Имаме сега, го спомнавме и стариот континент, претходната емисија ни беше целосно посветење за ревооружувањето на Европа. Имавме сега еден интересен момент, тоа е еден британско-европски самит, каде што се договорија некои работи помеѓу Британија и Европската Унија, особено во областа на безбедноста, засилена соработка за безбедноста. Па сега тука има аналитичари кои ова го толкуваат на различен начин, како едно, едни велат дека е едно најголемо зближување помеѓу Европа и Британија после Брекзитот, други велат дека се работи за една вообичаена соработка во контекст на војната во Украина. Па вака, јас би започнал со ова, тоа е специфичен односот на Велика Британија со Европа. По Брекзитот од 2016 година, тогаш имаше, нели, поголема поддршка и преку 50% за тоа, и тој се направи, тој референдум. Но сега анализите кај британските граѓани се поинакви. Голем дел од граѓаните се незадоволни и ценат дека ефектите не се направени од она што се планирало да се направи со тој Брекзит, бидејќи и одреден процент и од економијата е послаб во Британија, не само веројатно ради Брекзитот, и таму се поголем број ќе се појават критичари на тој Брекзит. Практично и оној политичарот што сега на локално, што беше заговорник на Брекзитот, и тој вели дека не се остварени очекувањата. Фаранж. И Фаранж, а од друга страна овој премиер, сега британскиот премиер, лани кога дојде на власта и кога тој и во самата програма вети дека ќе ги обнови соработката, ќе обнови со Европската Унија, бидејќи имаше, нели, по Брекзитот имаше одреден прекин, проблеми, осамостојување и така натаму. Тој во самата програма имаше дека ќе ги зајакне односите и ќе ја врати соработката со Европска Унија. Значи, не да се врати во Европската Унија, али дека ќе ги зајакне пријателството, соработката со Европска Унија, и ова е во таа насока на овој премиер, и он не се срами од тоа, покрај сите критики таму што ги има од тие што се за Брекзит и под самостојно делување на Британија, и инсистира на сето ова. Тоа е заради политичката состојба, затоа доаѓа и до ова. Друго, следно, е заради зголемените предизвици у светот и посебно на делот на одбраната и безбедноста, каде што треба да биде поблиска соработката помеѓу Европската Унија и Велика Британија. Секако дека тука ќе биде доминантна областа на одбраната и безбедноста во овој самит сега и во овој договор, али се предвидува таму и други мерки, економски и олеснување за соработка меѓу граѓаните од Европската унија и Британија и патувањето и така натаму. Така да тука има, велиме, пакетот за одбрамбени мерки содржи и за сајбер безбедност, и за прашања за миграцијата, и за ревооружувањето на Европа, бидејќи Европа со она амбициозна програма за ревооружување од тие 600 милијарди евра Европската комисија што ги одреди, односно 150 кои ќе бидат со заем од самата Европска комисија, европската индустрија не може сама тоа да го поднесе и мора да се вклучи и британската индустрија и таму имаме три-четири големи мултинационални компании за вооружување во Британија кои ќе влезат во тој пакет за ревооружување на Европа. И практично со овој договор им се, тоа го зборевме минатиот пат, им се дава право, бидејќи оној договор беше за Европската унија, сега со овој договор ќе им се даде право и на Европската унија да учествува на проекти за тие 150 милијарди заем кои ќе ги финансира и ги обезбедува Европската комисија во делот на воената индустрија за набавка на потребните вооружени системи за одбрана на Европа и Велика Британија. Тоа е тој пакет. Тука имаме и олеснување за патување на граѓаните од двете страни, воведување тоа што беше прекинато 2016 и на аеродромите и при патувањето, после за размена помеѓу младите, полесна размена меѓу студентите и така натаму. И она што го бара тука дел од европските држави, Франција пред се, нели, она дозволување пак таму на тие риболовањето во тие британски води да се продолжи за десетина години, што е интерес повеќе на Франција, таму Германија и тие други држави што имаат интерес од тој риболов во британските води. Така да, ова е еден сеопфатен пакет за зајакнување и повторно зајакнување на врските меѓу Британија и Европската унија. Јас би рекол тука и еден друг податок, бидејќи еве ние велиме, ние сме, нели, тежнееме кон Европската унија, бидејќи на некој начин околу 60% мислам дека ни е размената со Европската унија и на нашата држава. И согласно податоците, без оглед Британија што делува самостојно и голема сила, 42% од вкупната нејзин извоз го прави со Европската унија. А 48% од вкупниот извоз на нејзините добра во светот ги прави со исто Европската унија. Значи, таа има практично големи поврзаност со европските држави и на економски план и веројатно затоа и таа проценката на овој премиер дека тоа треба да го одржува, затоа што имаат и тие самите бенефит од таквата соработка. Али сега пред се ќе биде потенцирано унапредување и зајакнување на одбрамбената и безбедносна соработка, баш заради овој одлуки на Европската комисија за тој план за ревооружување 2030, каде што рековме минатиот пат Европа ете така решиле, јас сега велам, убавини големи нема многу по мене во вооружувањето и зајакнување од тој дел да се ревооружуваме. Јас мислам дека е пологично ако можеше да се оди со деескалација, со намалување на вооружувањето, да седнат да се договорат Америка и Русија, па да намалат вооружување, да се намалат тензиите, него овде гледаме овде сега така процениле, се става тој дел на страна, се зема воениот пристап, односно зајакнување на капацитетите, практично да и Европа за 5-6 години достигне таква конвенционална сила да може да парира на било која сила, па и Русија во конвенционална смисла. Да, кога зборуваме за Британија и за Брекзит, има еден интересен момент кој го зборуваат аналитичарите, тоа е дека самиот Брекзит е направен за Британија повторно на некој начин да се чувствува како империја, бидејќи се чувствувале запоставено во рамки на Европската унија, сакаат да се вратат на големо на светската сцена, па тоа беше кажувано и за време на Брекзитот. Не е тоа некоја тајна, но сепак се чини дека тоа не е баш така, дека тие денови се одамна минато, бидејќи Британија и во поглед на населението и во поглед на економската, па и на воената моќ, веќе на никој начин не може да се врати на тоа славно минато, а особено што сега ја го имаме порастот на една Кина, на пример, која веќе Британија може да се каже дека е економски и воено џудже во однос на Кина. Па според податоците, од кога се осамостои Британија, кога излезе од Европската унија, значи, мината година, мислам, според податоците, Британија, економијата на Велика Британија беше шеста во светот. Значи, после Соединетите Американски држави, Кина, Индија, Јапонија, Германија, уште некоја земја, значи шеста. Тие, да, се глобална сила, тоа има големо наследство од Комонвелтот, од империјата и така натаму, од нивната економија навистина е глобална, интересите и така натаму, али голем дел од тие бивши колонијални земји или така натаму, дел од Комонвелтот, сега се независни држави и си тераат свои интереси, нели, независно од британските, така да тоа нивно осамостојување сигурно дека не може, нема ни логика, ни начин да ја вратите таа стара слава и тоа што било пред тоа, него се обидувате сега како пак јака голема сила да сето тоа да го пренесете и на економски план, па во таа насока ќе ви кажам и она што се случува во некоја друга прилика и кон Африка, тука се отворија големи, големи инвестициски проекти од страна на Велика Британија поединачно, растеретено од оние спреги, од оние препреки од Европската Унија, да инвестира големи средства во Африка, на некој начин да стигне да и парира она што Кина го работи веќе 30-тина години на тој континент. Така да, тоа е таа политика, овај, велам, сепак се тие, голема економија, според податоците шеста економија во светот и секој случај било кој договор и со Европската Унија заради оваа размена околу 50% што имаат за нив ќе биде од интерес и на едната и на другата страна. Како гледате на договорот помеѓу Македонија и Британија, сега што го најави владата, договор за стратешко партнерство, како што беше кажано, имаме тука две страни, ајде да речеме, владата, слушнавме што кажа, договор за стратешко партнерство, инвестиции отприлика од 6 милиарди евра, пред се дадени преку форма на кредити, на заеми од страна на Велика Британија, кои ќе бидат искористени за тука за големи инфраструктурни проекти, стратешко партнерство со Велика Британија, како што нагласува владата, кое потоа ќе биде рефлектирано во многу области, позитивно се разбира. Од друга страна, опозицијата и дел од некои аналитичари велат, во ред, тоа е убаво, но велат, прво тоа се заеми, можеме речиси истите пари да ги земе од Европската Унија, таму се достапни, не ги зимаме од други причини. И друго велат, тука праша и директно лидерот на СДСМ, во однос на тоа владата да каже дали во тој договор се вклучени тие бегалски кампови. Бидејќи знаеме дека, на пример, албанскиот премиер Еди Рама се огласи, тој рече дека Британија му понудила договор, дека тој одбил на територија на Британија да се отвараат, бидејќи Британија веќе прави договори со неколку земји каде што дел од емигрантите кои ќе бидат одбиени за азил ќе бидат префрлени во тие земји. Е, сега за волја за вистината, за Македонија тоа не е, не го видовме тоа дека постои такво нешто во договорот, но секако некако лебди во воздухот. Па, ево, согласно ова што го реков за Британија, што го работи со Европската, продлабочува соработката со Европската Унија. Значи, ако гледаме од таа насока, тоа изгледа позитивно. Ако гледаме во политичка смисла на тој договор и наш со Британија, тоа е позитивно, бидејќи самата Велика Британија ги зближува односите и соработката со Европската Унија, каде што ние тежнееме да бидеме. Во конкретно економска смисла, не може да кажам или да анализирам кои ќе бидат ефектите, тоа е идејата, тоа е планот, ќе ги видиме, нели, како ќе се реализираат тие планови, проекти, колку успешно ќе се реализираат и каков ќе биде бенефитот. Ако се реализираат успешно, веројатно и бенефитот ќе биде добар. А од друга страна, ние сега толкуваме и збориме за нешто што, нели, немаме увид практично детален во тој договор, што точно пишува, ова се е она што е изјавено во јавноста, така да и за тие шпекулации други, дали има и некои други членови во тој договор, не може да коментираме кога, еве го, немаме увид во тој дел за такви, ете да кажам, миграциски или безбедносни прашања. Али во политичка смисла, па економска сигурно дека е позитивно, следејќи го ова што го рековме, ако Европската Унија, Велика Британија сама се доближува соработката со Европската Унија, тогаш ништо не е спорно, тога и ние да склучуваме и да бараме начин да не инвестираме, бидејќи главен проблем на нашата држава секако е да влезат свежи инвестиции, пари за да се развива економијата, она што го работи и соседните држави, покрај обвинувањата, нели, од каде доаѓаат парите или од други држави, па не од Европската Унија, бидејќи потребни се средства некој да инвестира. Тој што ќе се нафати да инвестира, да вложи пари за да може тука да се развива економијата. Така да мислам дека не е туку толку проблематично, а посебно и ова што го прави сега Велика Британија на некој начин му дава оправдување и на таа постапка на оваа влада, бидејќи ете и она самата ја зближува соработката со Европската Унија. Да, Во однос на она што се случува во светот, а кое е поврзано со доаѓањето на Доналд Трамп како прв човек на Соединетите Американски Држави, знаеме дека тука се случи една идеолошка борба помеѓу левицата и десницата, каде што Трамп најави, нели, борба против таа либерална левица, против, како што тие нарекуваат, екстремната левица, воук идеологијата и така натаму. Но гледаме дека сега имаме, како да имаме контраефекти. Еве, на пример, ќе ја земеме Канада за пример, каде што речиси беше сигурна победата на конзервативната партија, но по упорните прокламирања на Трамп дека Канада треба да стане американска држава, се случи контраефект. Таму повторно победи либералната партија, левицата. Имавме сличен случај во Романија, каде што имавме уште позаплеткани работи, каде што првиот кандидат е оспорен од романскиот уставен суд поради наводно руско мешање, па тука имаше пораки од Америка, дека и од Елон Маск и од Џејди Венс, дека тоа е недозволиво што се случува, па на некој начин го поддржаа и овој десничарски кандидат, кој исто така изгуби, победи кандидатот на демократската левица, ајде да речеме, тамо во Романија. Значи, како да имаме контраефекти, иако очекувавме можеби еден десен бран, ете, во овие две држави се случи обратното. Точно е тој впечаток сега, али ако ја вратиме малце работата поназад, ќе добиеме па една друга слика. Ќе се сложите, ќе видите дека наназад 10 години тој десен бран и десни струи практично се постепено и се зголемува популарноста и бројот на поддржувачи. Ако пред 5-6 години, нели, во Австрија, во Романија, во Холандија и овие други беа 10-15%, гледате сега овие, овде, еве, во Романија се победи со тесна разлика, значи 51 со 41%. Значи, гледате сега тие десни струи што ги велиме конзервативни, десно екстремни и така натаму, добиваат веќе скоро 50% од бирачите. Германија. Значи, одиме, еве, збориме сега за Романија што се случи. Истото се случи и во Канада. Без оглед на тие изјави, нели, и колку влијаеле тие изјави од претседателот Трамп, да изгубат или добијат гласови повеќе. Али во континуитет, ако исследиме годините, тие десни струи, десни политики, екстремни, десно националистички или екстремни, или како ги не, конзервативни, се повеќе и се повеќе добиваат поддржувачи. И така, значи, по оваа логика, по оваа аналогија, на следни некои избори, веројатно се очекува тие да победат. Нели, ако гледаме како постепено, како постепено им расте, нели, рейтингот. Да, во Романија сега се направи одредена рамнотежа, тоа што го сака и Европа, победи проевропскиот градоначалник на Букурешт, со мала разлика, изгуби тој десниот конзервативен политичар, кој, ете, се повикуваше и на поддршка од САД, али тие се многу блиску. Истото се случува сега и во Полска. Еве, првиот круг заврши, првиот круг заврши и таму е слична ситуацијата, води со 30 и нешто посто кандидатот кој е проевропски од партијата, поддржан од партијата на Доналд Туск, кои се за проевропскија Полска, а вториот кој е поконзервативен, понационалистичен настроен, е втор, овој, но сега тука кој изгуби за десетина поста гласови, али и оној третиот кој е тотално десно крило, кој имаше околу 15%, е прашање сега тие гласови кај ќе одат. Ако и тие додадете од тој третиот кандидат кој освои 15%, е крајна десница во Полска, тој практично овој вториот ќе го стигне првиот кандидат. Таму се, мислам, за 1 јуни закажан вториот круг на изборите. Значи, гледаме дека порасна на расположението на поддршката практично на тие десни популистички, на конзервативни и националистички партии се случува и овде. Особено е силна таа појава во Германија, каде што и Германија, АФД, и Холандија, АФД, значи, може да стане и втора партија во Германија, знаете, уште пред десетина, прво почна во Австрија, кога па не им дозволува да формираат влада и така натаму, она почна прво. И ова во Канада, истото беше, се случи, и таму беше разликата околу 1-2% помеѓу победата на... Во Франција, Мари Ле Пен, да, значи, забранија политичко учество. Збориме за мала разлика. У Канада исто за 1-2% победи канадскиот премиер, овој, од овој конзервативниот политичар. Значи, тука практично јас тоа така го гледам, дека можеби на следни избори, кои, нели, изборите брзо се случуваат, да, за 4 или 2 години или предвремени, веќе ќе имаме можеби сосема друга ситуација кога не може да го спречите и проевропските политички партии да го спречат тој наплив на тие конзервативни десни струи и на менување практично по национална, националистичка политика, повеќе водење грижа за сопствените држави, не на тие меѓународни сојузи и така натаму. Ќе биде интересно за следните 4 години тоа да се гледа ако продолжи таа тенденција. За Романија е интересно, затоа што тамо, јас пишував скоро еден труд во Штит, во военото списание во одбрана, баш за улогата на Романија и каде што таа и на крај баш таа констатација ставивме тамо толку безбедносно Романија е битна за НАТО и безбедноста и сега да некој тоа да го пореметува и толку пари се вложени и од страна Соединетите Американски држави и да дојдат некои политичари кои сакаат други струи или, нели, тука се спомна на овие источните, па влијание, руско влијание кај овие десни политичари. Да, да. Тука се доведува прашање не само безбедноста, него практично и стабилност на тие држави. Значи, тамо не само во безбедносна смисла, него и на економски, политички план е на Европа и треба тие држави да бидат наслонети и наклонети кон Европа, затоа што се работи за стабилноста на тие држави, каде што се вложени големи средства за и на тој безбедносен план во тие држави, и во Полска, и Романија, и така натаму. Да, речиси во сите тие десни кандидати, како што велите, освен таа една националистичка тенденција, тенденција која е против емигрантите, исто така и една проруска тенденција, и тоа е некако као сврзано едно ткиво. Многу ми навела тука го спојуваат и влијанието на Москва и агитацијата и така натаму, но има еден друг елемент, ми се чини дека сите тие имаат, значи, антиглобалистички тенденции, сите тие кандидати, тие се за суверенизам, за подигнување на враќање на суверенитетот на државите наспроти сојузите, како што велите, а ми се чини дека Русија ја гледаат како антипод на тој глобализам или на западниот глобализам, па затоа некако ми се чини се свртуваат кон Русија, бидејќи таа е како спротивност на таа. Па тоа е, затоа е таква и политиката, меѓународната позиционирањето на западниот свет контра Русија, али затоа што тоа е пред се во овие блиско, овие источноевропски држави, каде што и наследството и влијанието било од тој Советскиот сојуз големо, па и уште влијае, па затоа и тоа се случува. Значи, ние збориме за Полска, збориме за Романија, нели, тука овие држави кај што ќе има Чешка, Словачка, во ствари Словачка, еве, Бугарија и така натаму. Затоа што наследството дел пак се чувствува кај на расположението од тој бивш советски период, па сега Да, но имаме такво влијание и во АФД во Германија и кај Марин Ле Пен во Франција. Таму е па од други причини. Таму е од други причини. Таму е враќање на сувереноста, практично таму е одење на контра на она наднационални тела, предавање на суверенитетот, доста ни е со тоа, сакаме да се зајакнеме повторно државата, да одлучуваме сами, не сакаме некои други бирократски тела, наддржавни меѓународни тела да не водат и така натаму, не ради руското влијание, него веќе тоа е живеано 50, 60 години да делуваат во некои наддржавни тела, каде што они сакаат да си ја вратат суверенитетот целосниот, каде што бил практично вие на некој начин со влегување од тие меѓународни сојузи отстапувате дел од суверенитетот. Сега па кај нив има еден друг процес, повратен процес, да се враќаат повеќе кон она изворното кој што го пред тоа имале, а го губеле постепено со годините. Јас тука, ако има време, би спомнал и ова интересно околу војна, непријателството вечно меѓу Индија и Пакистан и тој дел на светот, многу битно, бидејќи Индија е практично се повеќе и светска сила и велесила, ќе, согласно економијата и големината. И се работи за две нуклеарни сили, и согласно бројот на луѓе и така натаму, а и исто и Пакистан, односно и заради тоа што имаат и нуклеарно вооружување. А односно тука се практично и сојузи, комши, соседи на Кина и тај и сето влијание на овие други држави. И гледате сега тука, на некој начин зад Пакистан, нели, воено постепено застана и соработува со Кина и со Турција, и тие вооружени системи што ги доби Пакистан и ги искористија сега во оваа кратка војна, се на Кина и на Турција. Од друга страна, Индија има развиено со повеќе држави, а пред себе, пред тоа беше претежно со Русија во воениот дел, сега многу интензивно со Франција и со, овај, Америка и со други држави ги развија своите јаки вооружени сили, бидејќи има големи капацитети. И во оваа кратка војна сега што се случи конфликт, практично беа употребени тие системи едни против други и сега се прави некој сумирање, односно тука ќе биде интересно, бидејќи, гледајте сега, тука се појавува прашањето и за Бангладеш, бидејќи тоа беше, нели, дел пред тоа го нарекува Источен Пакистан, сега е тој самостојна држава, бидејќи Бангладеш, без оглед што ние немаме така од овде можеби јасна представа, таму тоа е држава со 170 милиони жители. Значи, и пред се муслиманска држава која се одвои исто 71-ва од Индија, а после таа војна со Пакистан. И сега и таму полека се комплицираат пак и работите во Бангладеш. Еве сега имаше најави дека Турција, одредени невладини организации од Турција делуваат во Бангладеш, па се шират мапи на голем Бангладеш, кај што зазема дел од Индија, дел од горе оној, бидејќи над Бангладеш има една територија која е уште на Индија, Индија контролира тој теснец и тоа е проблематичен регион, па сега еве најави дека тука од тие дел бази Бангладеш ќе правел соработка со Кина, е влезена доста во Бангладеш на економски план, дека ќе прават своја воена база, односно поддршка да ги реновираат воените бази во Бангладеш со поддршка на Кина. Од друга страна, во Пакистан, Кина веќе гради една голема хидроелектрана во северниот дел над главниот град, за да ги задоволи потребите, бидејќи знаете дека Пакистан е од Кашмир, сите води практично и големи водени токови доаѓаат од Кашмир, од индискиот дел и Пакистан е зависен, условен практично со користењето на водите и може тука да се делува економски, не воени, преку сопирање на тие води. И сега Кина вложува во една голема хидроелектрана во Пакистан да на некој начин да ги компензира тие, доколку се случат некои блокади на водениот пат во Пакистан. И тука е интересно веќе развојот на тие настани и позиционирањето која држава со која ќе соработува за целиот тој во тој индопацифички регион, а или таа Јужна Азија, а секако во насока, нели, малку подалеку кон Кинеското море, каде што се тие постојани тензии на поморските сили во однос на Кина. Така да тука мислам дека тој регион допрва на некој начин, за жал, ќе на безбедносен план ќе биде интересен и каде ќе може да се случуваат одредени ескалации. И имаме тука една интересна случка, ова како започна сега во последното вооружен конфликт, напад, краток напад меѓу Индија и Пакистан, нели, врз основа на тој терористички напад што беше изведен на Кашмир, во територијата каде што ја контролира Индија. И гледате сега, тука е малку чудно кога еден класичен терористички напад кога се убиени 20 и нешто индиски терористи, се предизвика вооружен конфликт меѓу две нуклеарни држави. И тоа е многу безбедносно интересно и значајно да се истражува и дали колку е тоа осетливо прашање, да ви врз основа на некои, ете, контролирани или неконтролирани терористички групи може да испровоцирате две нуклеарни држави да влезат у војна и да спроведат борбени дејства и со краток, али и јак интензитет. Тука е тоа интересно за анализа, како може тероризмот да влие, да ескалира некој проблем. Особено опасно што тоа би можел и некоја трета страна да го направи. Така. Мислам дека на тоа алудирате, да. Добро, господине Кузманов, ви благодарам за ова гостување. Се разбира, остануваме да следиме и до следна анализа. Да, благодарам на поканата.